последната тема во Македонија денес, како што и накратко најавив, одново поврзана со здравјето, благодарение на Жан Митрев клиника, нашата соработка со нив која што ја имаме и гостувањата на нивни представници во нашето студио. И ние сме среќни тогаш кога докторите, стручните лица се расположени своето знаење да го споделат со нас, односно со вас, нашите гледачи, како што редовно тоа го правиме, така и сега ќе ги отвориме телефонските линии, па доколку имате прашања или коментари за темата која што ќе отвориме, вие сте добре дојдени да ни се јавите. Денеска ќе зборуваме малку повеќе за детската исхрана, улогата која што таа си ја има во растот и развојот на секое дете и формирањето на имунитетот кај детето, во секој случај дека да, веројатно и родителите се оние кои што тука ја имаат главната улога, можеби во денешно време и не е толку лесно човек да знае како да ги направи вистинските избори, но од друга страна секако дека постојат правила, секако дека треба да бидеме информирани и да знаеме како на вистински начин да ја формираме исхраната на нашето дете. Се надевам дека ќе добиете во продолжение убави совети за оваа тема, па затоа и посакувам добре деди на мојата следна соговорничка. Со нас ова утро во студиото е доктор Наташа Чучкова-Никчевска, педиатар во клиника Жан Митрев. Добре не дојдовте, вие сте ни веќе одново гостин во Македонија денес. Ви благодарам на поканата. Еве имаме една тема која што јас се надевам дека ќе им значи пред се на родителите. Како што најавив, тие се оние веројатно кои што во периодот на детството треба да им посветат внимание на своите деца и на тоа како ќе формираат нивната исхрана со цел тие да имаат правилен и добар раст и развој. Па еве накратко околу таа улога и колку значи на кој начин се храни нашето дете. На кој начин се храни нашето дете е многу битно, заради тоа што треба да продуцираме здрави генерации, да продуцираме генерации кои што ќе ги достигнат своите капацитети на интелектуална, на интелектуална способност и секако на физичко здравје. Исхраната е еден од најбитните моменти во однос на ова што го спомнавме. И можам да кажам дека исхраната се разликува во текот на расход и развојот на едно дете, така да сите дечиња се препорачува до некаде 5-6 месец ако може ексклузивно да се дојат, или ако нема доење, ако нема мајката млеко, да се применува адаптирана формулна млеко која што е соодветна за доенчето, некаде после 4-5 месец. Зависи кој дете колку брзо напредува во растот, во тежината, веќе имаат потреба за внесување на дополнителна храна. Така што советуваме воведување на исхрана веќе од 5-5,5 месеци со првенствено со житарки, овошје, а потоа и месо и сите продукти за да го задоволиме потребата за раст и развој во однос на калориите и на градбените материи. Што треба да внимаваме? Треба да се внимава родителите да не даваат кравјо млеко до некаде барем година, година и пол. Зошто? Затоа што кравјото млеко е прво протеините му се крупна молекула, потоа содржат соли кои што оне возможуваат па да се абсорбираат другите хранливи материи што ги внесуваат во исхраната. Така да едно детенце кое што е премногу хранато со кравјо млеко, ќе развие желудо дефицит на анемија. Зошто е битно да не се развие анемија, односно кои се периодите на развојот кога децата се посебно подложни за развој на анемија или други дефицити во однос на микронутриентите. Тоа се периодите на раст и развој кога поминуваме од млечна исхрана кон цврста исхрана, потоа периодите на раст кога интензивно расте децата, некаде втората, третата година, и периодите на растење во школскиот период кога настапува менструалниот циклус или кога имаме зголемен линеарен раст кај машките. Тогаш треба да се внимава затоа што ако развијат една анемија која што е последица на внесување на намалено внесување на исхрана која што е богата со железо, ќе имаме едно дете кое што ќе му фали, да речеме вака условно кажано, кислород во крвта, затоа што хемоглобинот е тој што пренесува кислород во ткивата и во клетките. Така да тоа дете нема да ги достигне своите максимални способности во однос на интелектуалниот развој, во однос на когнитивниот развој. Како би се
очитувала клиничката слика на едно дете кое што не е ухранато. Mm-hmm. Тоа би било прво слабо, нели потоа неговата боја на кожа ќе биде бледа, слузниците ќе бидат бледи, ноктите ќе бидат искршени, краевите на устите ќе имаат бело или испукани, ќе бидат и сега доаѓаме до она поврзување на исхраната со имунитетот. Ако детето е анемично, тоа ќе биде помалце отпорно кон инфекции. Или тие инфекции кои што се нормален процес, нели, во растот и развојот, поспоро ќе минуваат и повторно ќе се појавуваат. Детето што е слабокрвно нема да може да се концентрира толку добро на часовите. Ќе има послаби постигања во училиштето, ќе има главоболки, вртоглавици, ќе биде изнемоштено, ќе сака само да спие, нема да биде активно. И така натаму. Ние нели сакаме да продуцираме една здрава нација, секој родител сака да има здраво дете. Да, така што еве ги сите оние нешто на кои што родителите треба да посветат и внимание и енергија, се со цел на вистински начин да ги создадат тие навики кај нивните деца кога е во прашање исхраната. Но сепак претпоставувам дека во ова денешно време не е толку лесно за еден родител да формира правилен начин на исхрана за своето дете, затоа што од една страна имаме голем број информации достапни кои што можеме да ги најдеме и прочитаме, меѓутоа што на вистинско кое што треба да го направиме понекогаш знае да биде тешко да се одлучи. Така што, која е тука пред си улогата и на стручните лица и како еден родител да знае што е тоа вистински конструирана, правилна и добра исхрана? Како да се знаат, односно, ве, тоа ние предпоставам сега можеме да ми го пренесеме, кои се оние основни нешта е, и нели нутриенти што му се потребни на детето за да може да создава и да гради еден вистински добар и цврст имунитет? Точно во ова време, посебено кога е брз начин на живот и кога имаме информации кои што се точни на интернет, меѓутоа имаме и секакви информации што не се точни, не е лесно на родителите да знаат што точно треба да му дадат и дали правилно го исхрануваат своето дете. Секако тука се педиатрите, матичните педиатри, кои што треба да ги советуваат барем во оној период на преот од млечна исхрана кон цврста исхрана и секако во периодите на раст и развој. Што едно дете треба да јаде за да биде здраво? Ние педиатрите велиме дека треба да ги внесува сите бои на војножитото. А што значи тоа? Дека треба да јаде свежо овоше и зеленчук, затоа што е богато со минерали, витамини, елементи во трагови, со ензими, со фактори, ензиматски кои што помагаат во исхраната. Секако треба да биде свежо и поможност непрскано, да не биде ГМО загадено, нели? Треба да внесуваат свежо овоше, зеленчук, месо, јајца, значи 3 до 4 пати во неделата да се јаде јајца, да се јаде телешко месо и пилешко и мисиркино месо, секако без хормони, со помалце маснути, да се внесуваат различни оброци во текот на денот. Секој дете треба да има 5 оброци, тоа се 3 главни оброци и 2 ужинки. Се советува на родителите да даваат поможна домашно предготвена храна. Зошто? Затоа што не дека се тие кашички лоши во оној период кога се воведува до храната, тие се добро балансирани, имаат внатре додатоци во исхраната како железо, како цинк, како витамин С и така натаму. Меѓутоа, кога едно детенче ќе се навикне да јаде готова кашичка, потоа заради вкусот и подобрувачите на вкусот кои што ги имаат кашичките, потоа одбива да јаде домашно приготвена храна. Сите знаеме дека домашно приготвена храна е најдобра храна. Во периодот на раст и развој не се советува децата да бидат вегетаријанци. Зошто? Затоа што во вегетаријанската исхрана има протеини, има и железо, има минерали и витамини, меѓутоа треба родителите да бидат добри познавачи на нутрицијата за да можат да ги задоволат нутритивните потреби на едно дете. Биоискористливоста на протеините од животинско потекло и секако на железото и на сите витамини е многу поголема во детскиот период и кај возрастниот, отколку искористливоста на железото од вегетаријанските производи. Исто така, тука се јамени киселините, средноланчените масни киселини, кои што се битни за растот и развојот на мозокот и на структурата на телот и на мускулите.
во однос на додатоци на витамини и минерали. Мајчиното млеко нема витамин D, тоа сите знаеме дека витаминот D е профилакса, како профилактичка доза се внесува се до третата година од животот, затоа што влегува во составот, односно растот на мускулите, на коските и така натаму. Потоа од третата година натаму до некаде 18-та и кај возрастните би требало да се внесува во зимските периоди, значи некаде од март, од октомври до март, кога нивото на сонцевите зраци е слабо, па и синтетизирањето на D3 витаминот преку кожата е намалено, како суплементација. Сите други деца кои што имаат нормален раст и развој, кои што плегуваат во она перцентилна крива од 50% на нормалното растење и развој, не треба да им се додава витамински препарати, затоа што се зема во обзир дека правилната нутриција со сите бојнови на житото ги подмирува сите минерали и витамини потребни за растот и развој. Меѓутоа, доаѓаме до една категорија на деца кои што не се доволно хранети, ние нарекуваме протеинско-енергетска малнутриција. Тие дечиња, пак од друга страна, имаат потреба од внесување на минерали и витамини, токму затоа што не се добро хранети. Вообичаено, телесната тежина им е под 50-та, прецензирана некаде под 25-та и под 10-та за возрастна, значи слаби се во нивната градба. Потоа, многу често се анемични, хемоглобинот им е намален, па имаме потреба за дополнително внесување на препарати од железо или други витамини. Зошто железо го истакнуваме? Затоа што во тек на растот и развојот калориските потреби се менуваат. Кај едно детенце од 2 до 6 години имаме калориски потреби од 1000 до 1400 килокалории или 1600 кај машко дете. За разлика од 9 до 13 и 13 до 16 годишна возраст кај дечињата и кај женските и кај машките, имаме па калориска потреба од 1800 до 2600 килокалории во текот на денот. Е, сега тие калории секогаш нели треба да бидат не само празни калории, значи да не се внесуваат продукти кои што се богати со масти, кои што се како брза храна, нели хамбургери, тостови или чипсови или смоки, туку да се обезбеди калориски внес на квалитетна храна. А тоа е внес на храна на домашно произведени оброци, со свежо овоше, свеж зеленчук, месо, јајца, маслинов, во масно ладно цедено. Соковите, би рекла па, да ги намалиме. Значи, внесот на соковите да не биде претерано, да се внесува сокот како свежо цеден, до една чаша во денот, или да се внесуваат соковите во вид на овоше. Значи, да се изжвака овошето, затоа што па во овошето имаме и целулоза која што му е потребна на дигестивниот тракт. Значи да не даваме само готови шеќери. Да, може би не звучи воопшто едноставно и во секој случај дека одзема дел од нашето време, но не единствено кога се во прашање децата, туку и ние, сепак тоа е за нашето добро здравје и добар имунитет, така што се тоа кое што го давате како совет, се надевам ќе им значи на нашите гледачи и се надевам ќе бидат доволно свесни за истото да го применат. Од таму, бидејќи веќе давате нели позитивни совети, што е оно што би требало да го правиме. Во вашата секојдневие и вашата пракса, секако дека ги среќавате и оние спротивни. Може ли да извоите кои се најчестите грешки што ги гледате кога е во прашање из храната на децата и грижата за нивниот имунитет? Пред официално да започнеме, вие спомнавте накратко дебели деца, односно дебелината како проблем на ова модерно време со кое што родителите се сочуваат или од друга страна нели незината спротивност. Кои се основните причини поради кои што доаѓаат до ваквите појави кај децата? Основните причини поради кои што доаѓаат преметување во исхраната во однос на протеинско-енергетска малнутриција или обезитет е исхраната. Односно, детенцето не знае само да се исхранува малолетне, го јаде тоа што му го сервира семејството, мајката, родителите. Што треба да се прави? Значи, некаде, морам да кажам дека во Македонија, во градинките, се воведува, има јеловници кои што се соодветни за растот и развојот на детето. Треба да се внимава многу.
во однос на исхраната, значи не треба да западнат нити во протеинско енергетска малнутриција, не треба да бидат слаби заради тоа што растот и развојот ќе им биде засегнат, когнитивните способности ќе бидат засегнати. Нити па треба да бидат дебели затоа што со дебелината па ги правиме по чувствителни за развој на хронични болести. Една индивидуа се развива од детската возраст, така да ако имаме дебело дете, веројатноста дека тоа дете ќе развие диабет или хипертензија или хиперлипидемија во адултната возраст е многу поголема. Што треба да се прави? Треба родителите активно да бидат вклучени во исхраната на своето дете. Треба да го контролираат дека јаде 5 оброци, 3 главни оброци. Се јаде, еве да почнеме на пример за дебелите деца. Кога зборуваме за дебелите деца, они главно имаат еден проблем на пиење на многу сокови. Во тие сокови па има многу празни калории, многу шекер. Внесување на оброци повеќе од нормалната порција. Значи им советуваме да ги тргнат соковите. Со самото тргање на соковите, некаде во секојдневната пракса имаме губиток на кило до 2 месечно. Значи, еден литр на сок има 500 до 800 калории кои што се очисти шекер, јаглени хидрати. Наместо тоа да внесуваат вода, да јадат оброци до цртката на тањерот, да јадат значи и манџи од типот на леќа, граф, грашак, поранија, компир, манџа и така натаму, да јадат првенствено една домашно подготвена супа и еден тањер со свежа салата, за да ги внесат оние влакнести материи, витамини и минерали, а потоа благото секако може да следи затоа што се деца во раст и развој, меѓутоа да се ограничи внесот на благо и на тестенини. Со еден таков циклус на исхрана, редовна и со зголемена физичка активност, има многу ефекти кај дечињата. Од друга страна, пак дечињата што се слаби, што се неухранети, прво вараме во што е проблемот. Во секојдневната пракса морам да кажам дека најчесто е проблемот кравјето млеко. Се уште не ни е развиена свеста за правилниот раст и развој и за потребата нутритивна кај деца, така да посебно тие родители кои што ќе дадат кравјо млеко, им доаѓа полесно, децата го сакаат вкусот на кравјото млеко, им е сладко, па потоа се заситуваат и не сакаат друга храна да јадат. Кравјото млеко е богато со соли, кои што спречуваат абсорбција на железо, па тие деца постепено стануваат анемични, не тоа веднаш. Кравјето млеко исто така оневозможува абсорбција на витаминот Д, па дечетата имаат рахитични стегмати, една голема глава, едни заби покасно што никнуваат, искривен граден кош и така натаму. Од друга страна, се динамични, се нервозни, некогаш се имаат промени во расположението, хиперактивни се и така натаму. И сега доаѓаме во еден, да кажам, условна карика на процес кога родителите кои ќе препознаат или кои ќе отидат на матичен доктор дека има анемија, дека е проблем во кравјето млеко, треба долготрајно да го сменат начинот на исхрана. Значи да редуцираат влезот на млекото до 500 мл за 24 сата во било каква форма, да зголемат внес на протеини, на минерали, на свежо овошје, на зеленчук во манџа. Па тука е тешкотијата на родителите од едно, да го навикнат едно дете кое што се храни со млеко, со еден или повеќе литри на млеко во денот, да го натираат, да го скратат млекото, за да може да го вратат на здравиот начин на исхрана. Сосема да се промени исхраната, да знаеме дека со децата понекогаш е навистина тешко, особено доколку некој од сите овие вкусови не им се допаѓа, подбива да ја примат таа храна, но како што рековме, сепак родителите ја имаат таа улога, веројатно вреди да бидат упорни да најдат начини како вистински добра и квалитетна храна да им сервираат на своите деца. Со нас во студиото е доктор Наташа Чучкова Никчевска, педијатар од клиника Жан Митрев. Говориме токму на овие теми поврзани со исхраната и
нејзината улога во создавање на вистински добар и здрав имунитет кај децата. Доколку имате било какви прашања поврзани со оваа тема, вие сте добре дојдени да се вклучите во овој разговор. Телефонските линии ги гледате испишани на нашите екрани, така што во текот на следните минути од овој разговор ве очекуваме да ни сконтактирате. Неколку пати ја споменавме анемијата која што нели може да се појави и кај децата во различни возрасти. Дел од факторите што ја предизвикуваат ги спомнавте, но постојат ли и други нешта кои што можат да допринесат кај едно дете да се појавите послаба крв, односно детето да биде анемично? Зошто ја спомнуваме анемијата? Таа не се појавува малку. Податоците велат дека 40 до 60% од децата имаат некој тип на анемија кој што е условено од начинот на исхрана. Најчеста е железодефицитната анемија. Тогаш крвта, односно хемоглобинот, е намален, еритроцитите се мали, поголемина, па и ослободувањето на кислород од еритроцитите во ткивата и во органите е засегнато. Постојат и други типови на анемија. Би ги споменала тие што се поврзани со исхраната, односно анемија која што е поради недостаток на фолна киселина, па таа се одликува клинички, односно имаме големи еритроцити по форма. Анемија која што е поврзана со намален внес на B12 во исхраната. Секако постојат и други типови на анемија, како што се телосемијата, анемија поради хемолиза и така натаму, меѓутоа тоа се веќе анемии кои што не спаѓаат во анемии кои што се предизвикани од исхраната. Зошто зборуваме? Значи, 40 до 60% од популацијата детска да има анемија не е мала бројка, а свесноста некако ни опаѓа во однос на здравата исхрана и улогата на исхраната во растот и развојот. Многу пати, кога не се дава месо, кога не се дава здрава исхрана, односно овошје и зеленчук, освен железо, тука фалат и микронутриентите, како цинкот, кој што е коензим, па се јавува ентеропатија, односно црвенило, луштење на кожата, па се јавуваат позачистени гастроинтестинални инфекции, кога фали, например, витаминот А, кој што е топливо масти, кој што најдобро се абсорбира преку внесување на месо и жолчка. Во жолчката ги имаме витамините топливе во масти, тоа се А, Д, Е и К. Тогаш, витаминот А има својата функција во однос на заштита на окото, меѓутоа и на стабилизирање и на протекција на мукозните мембрани на телото. Така да тие дечиња кои што се дефицитарни со витамин А се поподложни на развој на респираторни инфекции или подолготрајно опоравување во тек на респираторни инфекции. Токму и затоа доскоро се советуваше кај пневмониите како прв лек на избор да се даде висока доза на витамин А, што е клинички докажано дека морталитетот, морбидитетот на пневмониите, на респираторните инфекции се намалува со соодветно ниво на витамин А. Како може да го дадат родителите? Може да дадат риба, таа е богата со витамини, топливи масти, богата е со омега-3-6 масни киселини. Може да дадат суплементи на наместо D3, AD3 капки во зимскиот период. Секако да даваат жолчка, да даваат темните масни риби, да даваат блитва, спанак и зеленчук и така натаму. Цинкот пак е многу битен за развој на имунитетот, како коензим. Исто тој го има во свежото овошје и зеленчук. Ако се појави некоја состојба каде што имаме пролонгирани инфекти, кои што влијаат на имунитетот, тогаш наматичниот педијатар само во тие периоди дава суплементација на мултивитамински препарати со цел да се вратиме во нормална, да го вратиме детето во нормалната состојба. Да, еве, како што реков, совети, се надевам ќе им бидат добре дојдени на нашите гледачи, посебно на родителите, кои што во секој случај дека се одговорни за здравјето на своите деца. Би прашала дали имаме гледач на линија, добив знак од режијата дека имаме некој кој што чека. Добар ден, за кого? Добар ден.
Би сакала да ја поздравам докторката што беа во студија. Ние ја познаваме и од детска клиника. Добро. Значи, секоја чест и само пофални зборови. Би сакала да поставам две прашања. Прво, ние живееме во градска средина и во време кога немаме време да се одледуваме сами зеленчук и овошје, купуваме од пазарите. Добро. Знаеме дека на пазарите имаме овошје и зеленчук полно со пестициди, виштачки, средства одледувано. Како да ги заштитиме децата од таквите овошја и зеленчуци? Со оглед на тоа што јас имам две дечиња кои што ги растам со овошје, со зеленчук, точно како што каза докторката, меѓутоа не знаеме како да ги заштитиме. Го киснеме во сода, не знам, со оцет, меѓутоа дали е тоа доволно? Тоа е првото прашање. Второто прашање ми е што кога во крвната слика на детенцето имаме хемоглобин од 130, а серумско железо постојано испод долна граница. Што треба да направиме за да испитаме како, што кара го губи железото детенцето. Бидејќи детето не прима млеко, како што кажа докторката, пие теден сок, јаде овошје, јаде свежи салати, секој втори ден месо, еднаш неделно риба, три пати во неделата јајца, точно како што кажа докторката, и повторно имаме ниско серумско железо. Ви благодарам на одговорите. Пријатно и секоја добра. Ви благодарам јас вам што не следите за убавите зборови што ги пативте кон мојата соговорничка, а и за поставените прашања ќе се обидеме да дадеме одговори на ова што ја прашавте. Во однос на висот на свежот овошје и зеленчук, ако е можно да набавуваат од исто место од пазар, нели? А сепак Македонија не е толку загадено подрачје, убаво прават родителите што го киснат и го отплакнуваат зеленчукот и овошјето. И тоа е тоа што може да го прават во однос на исхраната, одбирањето на продукти. Во поново време има и оранжери кои што имаат сертификација за органско производство. Така да во однос на производителите кои што имаат таков сертификат, може да бидат сигурни дека тоа зелен, тие производи се органско произведени и немаат штетни материи. Што се однесува до денезиното второ прашање, зошто на детенцето сирумското железо му е ниско. Сирумското железо представува по резерва на железото. Не, ние го проверуваме во некои ситуации кога се сомневаме за анемија. Меѓутоа, гледачката кажа дека детенцето има хемоглобин од 130. Значи, не има видлива манифестна анемија, а сепак депото, односно резервите на железо, се ниски. Кога може тие да бидат ниски? Тие може да бидат ниски ако детенцето има повторливи инфекти. Повторливи инфекти, ве сега јас нагаѓам, во ова време би можело да има дете кое што е предиспонирано кон алергии, па поради инфламацијата на слузницата хроничната инфламација на слузницата, многу повеќе налепува вируси и бактерии и има повеќе инфекции. Може би е тука проблемот кај детенцето. Секако би предложила, можеме еден консултативен преглед да направиме во Жан Митев клиника, да видиме дали реално има проблем или сме го проверувале железото сирумското само во инфект. Значи би предложила да направиме една крвна слика со сирумско железо кога детето е здраво. Бидејќи времето овој пат не ни дозволува малку подетално да позборуваме за тие ситуации кога се појавуваат различни типови на инфекции кај децата, понекогаш причината на намалениот имунитет. Сепак сакам сосема за крај на овој разговор накратко да споменеме една од убавите акции која што вие ги правите кај вас и на некој начин се приклучувате кон она светска недела на борба против астмата, ако не грешам. Вие ќе ни ги кажете само накратко деталите за убаво да го закружиме разговорот. На 2 мај се одбележува светскиот ден за борба за свесност и борба против астматската болест. Во нашата институција работат две долгогодишни менетни пулмоалерголози, примарис доктор Сонја Петровска и примарис доктор Благица Манчева. И по повод светската недела на борба против астмата, Жан Митрев клиника организира промотивни пакети за одредување на белодробната функција, односно изведување на спирометрија и усведување на еден понов тест кој што се нарекува феноанализа, односно анализа на експириран азотен моноксид. Тоа е неинвазивна метода, само со дување неколку минутно во еден специјален апарат се одредува нивото на инфламација на дишните патишта, односно дали имаме астматска болест и дали таа астматска болест добро се контролира со лековите кои што
се препишани за астма. Добро, еве една убава можност за оние родители кои што имаат потреба од нешто вакво. Добре дојдени се сите кај вас, како што и самата рековте. Тука некаде го закружуваме разговорот, затоа од срце ви благодарам што и денеска бевте расположена своето знање и совети да ги споделите со нашите гледачи. Со некоја нова тема, секако се гледаме во следна прилика. Ви благодарам многу, поздрав до вашите гледачи. Беше тоа доктор Наташа Чучкова-Никчевска, педијатар од клиника Жан Митрев, со која што говоревме малку повеќе за имунитетот кај децата и неговата поврзаност со исхраната. Се надевам ќе ви значат оние совети кои што успеавме во текот на овие 30 на минути да ги споделиме со сите вас пред малите екрани. Пред сосема да се одјавиме, секако дека е време за спорт, со оглед на тоа што и вчера имавме еден убав интересен спортски ден и радостите кои што ни ги донесе ракометниот клуб Вардар, верувам и тоа биде дел од вестите, затоа да ги погледнеме во продолжение во Македонија денес. Ракометарите на Вардар вторпат во низа ќе настапат на завршниот Final Four турнир во Лигата на шампиони. Европскиот првак загуби со 27-28 во Кил во реванш четвртфиналниот дуел, но благодарение на победата на гости ќе имаат можност во Кил на 26 и на 27 мај да ја бранат титулата освоена лани. Полошиот старт во воведните 5 минути во кој Кил поведе со плюс 3 следуваше серија на Вардар за водство. До полувремето се играше израмнето, а во вториот дел Вардарци има највисоки 4 гола предност. Сепак не се покажа како доволни, затоа што во самата завршница Кил стигна до победа 28-27, но домашниот терен се искористи максимално и поразот на крај излезе добитна комбинација. Најефикасни беа Борозан и Лука Циндрич со 6, односно 5 гола. Арпат Штербик имаше 15 интервенции. За Рабет со 5 прв стрелец кај Кил. На завршниот турнир во Кил, покрај Вардар, кој е бранител на тронот, ќе настапува и француски Нант, екипата на Кирил Лазаров, како и ланскиот вице-шампион Пари Сен-Жермен и француската екипа Монпелје. И јас се вадувам многу да играме тука второ на превас, што Кил игра се многу добар. И знам дека чера се суна и се играме многу добар. Веме прво место на група, сега да ке играме Final Four уште, да се победиме сеја лига. И ке видиме сега, треба да одмориме малче и ке се спремаме за Final Four. И... Што могу да кажа? Знаевме да до задне, до последната минута се ке биде равно и тешко, така да имавме денес среќа и тоа среќа праќат храбрих, како кажат. Конечно, Вардар стави крај на лошата серија резултати. По трите порази во низа овој пат беа сигурни на гостувањето во Кратово. Само 20 минути им беа потребни за триумф против Силекс. Во 14-тата дефанзивецот Попов беше највисок во скокот по нафрлената топка од Глишич и со глава го матираше Митровиќ. 4 минути подоцна една неочекувана топка и Сенија смести во голот на Силекс за 2-0, резултат кој остана непроменен до крајот. Вардар од 60-тата играше со играч помалку откако втор жолт заработи Попов, а по неговото исклучување и резервистот Блажевски за само 4 минути игра, два пати по жолте и го напушти теренот. Луис Хамилтон славеше на хаотичната трка од Формула 1 шампионатот која се возеше за големата награда на Азербејџан. Ја одбележа судирот на двата пилоти на Red Bull и безбедносното возило кое го одлучи конечниот пласман. На второто место заврши Кими Рајконен, а за пиедестал се избори и Серхио Перес, кој го доби директниот дуел со Себастијан Фетел. Дуелот меѓу Верстапен и Рикардо од Red Bull на крајот заврши трагично за екипата, затоа што не донесе пласман за ниту еден од нив. На 4 круга влезе безбедносното возило. Фетел направи грешка и се обиде да го претекне Ботас, што му донесе четврта позиција на 2 круга до крај. Финецот од Мерцедес имаше проблеми со задната гума, а неговиот клубски колега го искористи целиот хаос и ја запиша во едната победа во новата сезона. Сега Хамилтон е нов лидер со 70 поени пред Фетел, кој има 66 и Рајконен 48. Следната трка ќе се вози во Барселона за големата награда на Шпанија на 13 мај. Рафаел Надал е неприкосновен кога станува збор за дуелите на земјена подлога. Го потврди квалитетот и на турнирот во Барселона, на кој шпанскиот ас стигна до 11-тиот трофеј во кариерата во каталонската престолнина. Играше против Циципас од Грција, кој имаше водство од 0-1 во првиот сет и тоа беше се од него. Надал целосно доминираше и заслужено славеше со 6-2 и 6-1 за продолжување на импресивната серија која сега изнесува 46 освоени сетови на земјена подлога. Надал инатаму останува на чело на АТП листата за него втор трофеј во 2018-тата или вкупно 77 во кариерата.
Тоа беа спортските вести, ги подготви колешката Ивана Митровска за денешното издание на Македонија денес, па тие се и нашата последна содржина. Утре имаме празничен ден, тоа значи дека нема да се дружиме во живо, но вие ќе видите дел од оние најинтересни разговори кои што сме ги имале во овој изминат период, а повторно се дружиме и се гледаме во среда наутро. Добро го знаете нашиот термин, стартуваме во 8 часот секој работен ден. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте, ќе ви посакам да имате убав остаток од овој ден и довидување.